Претседателот на Здружението на новинари Насер Салмани денес оствари средба со амбасадорот на Европската Унија Иво Ораф, каде што го информирал за напредокот кој што е направен при дијалогот со владата во врска со подготвеноста за клеветата и навредата да се декриминализираат. Го информирав амбасадорот за прогресот кој што е направен во овој период, исто така и за потешкотиите на овој процес. Го информирав дека ние имаме согласност да се декриминализира клеветата и навредата, меѓутоа имаме одредени проблеми околу утврдувањето на надоместот за нематеријална штета за клевета и навреда. Селмани додаде дека информациите за висината на надоместокот за клевета се шпекулации, но истакна дека со евентуални високи казни покрај декриминализацијата целта нема да се оствари. Селмани вели дека ја поддржуваат идејата за донесување на закон за медиуми, при што побара во неговото изготвување да бидат вклучени претставници од ЗНМ. Амбасадорот на Европската Унија Иво Ораф изјави дека прашањата за медиумите се многу важни и со внимание се следат во сите земји кандидати. Тој истакна верување дека законот ќе биде сеопфатен и прифатен од сите оние кои што ги засега. Deadlines are very important, but I think that Роковите секако се важни, но важно е и да се има квалитетен закон кој што ќе ги задоволи потребите, односно барањата на сите учесници. И навистина се надевам дека овој закон, дебатата на овој закон ќе ги опфати сите учесници, сите интересенти и дека на крајот ќе резултира со еден закон кој што ќе биде сеопфатен, односно кој што ќе биде прифатлив и почитуван од сите. Амбасадорот Ораф додаде дека медиумите се многу важни за плурализмот и за исполнување на стандардите на Европската Унија. Тој потенцираше дека пред три недели, при посетата на комесарот Штефан Фуле, кога започна дијалогот на високо ниво, биле отворени овие прашања и дека владата во овој период работи на истите.